Сега ќе правам и пекмез од кајсии. Значи, кајсиите ќе ги измијам, ќе им ги извадам семки, а потоа ќе ги исечам на парченца. Кајсии веќе се спремни, значи, почнав да ги готвам. Ставив малку вода, околу 200 грама, некаде милилитри, мислам. И сега ќе ги мешам постојано додека да се згуснат. И пред самиот крај ќе ги пасирам, значи ќе ги оделам од самите лушпи, бидејќи се груби и се доста цврсти и оштри. На тој начин ќе добиеме да кашаста маса, ист како куповен, значи пекмес, ќе додадам и шеќер по вкус. Мармеладот кај си е готов. Сега може слободно да се собира во чисти и суви тегли. Тегли мора да ви бидат и затоплени за да не пукнат додека, значи, го собирате мармелад. Јас ќе ставам и во друга тегла да се загрева додека ова ја наполна. Затоа што не ги загревав пред тоа. Ми требаше подолго време за да го сготвам, бидејќи многу сок содржеа кајси. Таква е сигурно некоја врста од овие порано што зреат. Од таква врста немам правено порано. Така да и бојата е друга, како да е од сливи. Ама има посебен и специфичен вкус. Навистина е многу вкусен. После кога ќе се излади, се стегнува. Мармеладот кај си е готов. А вие пријавете се за нови рецепти и пробајте направете од овој рецепт и ако ви се допаѓа, лајк или коментар. Поздрав од Лили, се гледаме во некое од моите следни видеа.